Интенција и она што е наша заложба е овој проект да се имплементира и на тој начин да се разграничат работниците од неработниците. Не може да дозволим, а и мислам дека секој оној кој што сериозно се ја сваќа работата и кој што ја сака својата работа, нема да дозволи на својот грб да носи некој кој што никогаш не работи и секогаш се влече на туѓата мака. Верувате, го видов и го разгледав добро дописот кој што ми е пратен од лекарите, можам да констатирам дека повторно дописот се базира на постулатите на кои што беше базиран претходниот систем и воопшто, скоро во ниту еден сегмент, нема никаква допирна точка со системот кој што е сега представен и имплементиран. Се збори за некои норми, се збори за работи кои што целосно ги изфрливме како дел од претходно поставениот систем, затоа што на тој начин практично можеше да дојде до овие несакани последици за кои што говорат и од кои што стравуваат докторите. Со овој систем кој што сега го имаме поставено, до тоа не може да дојде, затоа што се почнува на почетокот на месецот со 100% од платата, на крајот на месецот, доколку сите исто работат, ако сите исто работат, тоа сите ќе земат 100% на плата и нема од што да стравуваат. Меѓутоа, јас и знам кои стравуваат, стравуваат оние кои што многу помоќе работат и кои што секогаш знаат да ги организираат луѓето во погрешен правец, а не во правец на подобро завршување на работите. И жал ми е, ако оние кои што на вистина работат, совесно се извршуваат својата работа, не ги соочат со овој факт нивните колеги кои што не работеле. Да ги погледнат во очи и да им кажат дека јас работам повеќе од тебе, тоа е факт, а доказ е овој систем.